Поп-пејачката Тамара Тодевска ја промовираше својата најнова песна «Нијагара», која ја испеа на српски јазик. Музиката и текстот се во соработка помеѓу Лазар Цветковски и Тамара, која за прв пат се јавува како текстописец. Песната е во модерен ритам и има моќен видеоспот во режија на Огнен Шапковски. «Нијагара» е за сите кои во одреден момент се почувствувале ранливо, да знаат дека на крајот има решение, а тоа е да продолжиме со борбата, истакнува Тамара. Тамара најави и концертна турнеја, која ќе почне од родното Скопје, па потоа во Босна и Херцеговина и Србија до Хрватска и Словенија, за да ги пренесе сите пораки со незината музика. Решение секогаш има и важно е да се оди напред, а тоа е главната порака во Нијагара, која е инспирирана од нашата секојдневна борба. Песната е за сите луѓе кои некогаш се почувствувале повредени, разочарани или неправедно етикетирани. Често сме во тој кафес заробени во собствените мисли и стравови, а таа состојба не принудува да бидеме деструктивни, лути, но сепак можеме да излеземе од тој лавиринт. Во такви ситуации црпам енергија и сила од поддршката на моите најблиски, семејството, децата, публиката. Во животот секогаш е потребна поддршка од сите драги луѓе, изјави македонската поп-пејачка. Таа откри како почнала својата инспирација да ја преточува во музичко-стиховна креација. Првите стихови се создадени сосема спонтано, неочекувано, ништо не форсирам. Се инспирирав и почнав да пишувам, па продолжив со колегата и пријател Лазе. Мислам дека направивме многу добар музички производ, истакнува Тамара, и не исклучува да се појави во идните песни како автор на текстот, но и на музиката. Нијагара се и човечки сози, од тага или среќа. Нијагара се и лошите и добри моменти кои сите ги имаме во изобилство, објаснува пејачката, чија силна вокална интерпретација е одлично искомбинирана со впечатливо видео, кое на динамичен начин ја прикажува приказната за песната. Тамара игра неколку улоги кои одразуваат различни емоционални состојби,